музикално издание на Дневникот на К1. Добро вечер. Еве ги настаните кои што го одбележаа денот. Апел за помош за велешанецот Горан Темелковски, кој боледува од тумор на мозокот. За заедничка Македонија во Велес и Кавадарци. Сите патишта денеска водат кон Свети Николе и оваа година Свети Николчани одбележаа Тодорова сабота, која представува синоним на градот. Да бидеме хумани и да ја покажеме хуманоста на дело. Да му помогнеме на нашиот сограѓанин велешанецот Горан Темилков, кој боледува од тумор на мозокот. Потребни се средства за негова операција. Истите ќе може да се донираат на телефонскиот број 070 143 163. Да бидеме хумани и да му помогнеме на овој човек да оздраве и повторно да биде со неговото семејство. Во овие моменти, вашите донации се добродојдени. Донирајте и спасете живот на еден млад човек и пред се татко. Вчера мирни протести организирани од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија се одржаа во Велес и Кавадарци. И од двете општини беа испратени пораки за одбрана на македонскиот идентитет, знаме и јазик. Граѓаните велат никако нема да дозволат да се прифаќаат туги интереси и ќе протестираат, се додека не бидат сигурни дека повеќе нема да се тргува со националните интереси. За Велес ке не информира колешката Сања Левкова Ангелова, додека за Кавадарци информациите ќе ги добиеме од колешката Мартина Митков. Да се зачува унитарноста на Македонија, да се зачува идентитетот на македонскиот народ. Ова беа дел од пораките испратени од Велес на третиот ден од мирниот протест, организиран од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Да бидеме искрени и по никоја цена да не дозволиме некој да посегне по нашиот македонски јазик, грб, знаме и химна, истакна Бошко Божинов. Тоа што јас, моите роднини, пријатели, илјадници деца бегалци кои беа прогонети и оттргнати од огништето, од преградката на мајката и разделени низ Европа, во Романија, Болгарија, во Унгарија. Тие се вратија како возрастни луѓе. Но ние највише ја чувствуваме таа потреба да се зачува ова унитарна Македонија. Ова е наша земја една и единствена. Никој од нас нема резервна земја, резервен живот и резервна иднина, порача актерот Жарко Спасовски. Туку само ова што го имаме сега, наш живот, наша иднина, наша една заедничка Македонија. Да си ја чуваме својата земја како своето достоинство. Бидејќи човек без своја земја и свое достоинство не е граѓанин на светот, туку кираџија во сопствената кожа. Организаторите ги повикуваат граѓаните да излезат и на мирен начин да ја искажат својата решеност за зачувување на унитарноста на Македонија, одбрана на уставот и името на државата. Ние граѓаните за заедничка Македонија, македонци, албанци, турци, роми, срби, власи, бошњаци и сите други кои живеат во нашата татковина, бараме сите политички партии заедно со граѓаните да изготват платформа за заедничка Македонија и да ги отфрлат платформите пишувани од туѓи држави. Ова беше пораката која вчера вечер ја испратија кавадарчани, приклучени во голем број на мирниот протест. Почитувани, зарем сиве овие настани не ве подсетуваат на времето кога се носеше Законот за територијална организација во Република Македонија 2004 година. И тогаш со тој закон се направи редефинирање на поголем дел од општините со кои се смени етничкиот состав и се отвори пат за многу екстремни барања. Тогаш не бевме доволно силни и гласни да го спречиме тоа. Тогаш имаше кампања, нели, дека некои прашања не заслужуваат одговор. Почитувани,
да покажеме дека прашањата заслужуваат одговор, сите прашања. И да не дозволиме да им помине и овој пат. Народот и граѓаните се оние кои што знаат што сакаат и знаат што да одберат, знаат во кој правец треба да се движи Република Македонија, а тоа е зачувување на државата. Граѓаните на оваа земја се трпеливи луѓе, тие не гласаат за постизборни платформи составени надвор од границите на Македонија. Народот има трпение, тој знае да избира, тој знае што прави и се надевам дека и овој пат ќе го направи она што е најпотребно, а тоа е да ја зачуваме нашата земја. Зачувувањето на Република Македонија е заедничка цел на сите граѓани на Република Македонија. И ни собирите гледаме дека без разлика на граѓанската, мислам на верската, на националната припадност, на политичката припадност, многу граѓани излегуваат да дадат подршка на овој марш за заедничка Македонија. Мислам дека сите овие кои што доаѓаат отстрана, кои што се мешаат во внатрешните работи на Република Македонија, еднаш за секогаш во ова невралгично подрачје на Западен Балкан треба да ни порачаат дека на Македонија е местото во Европа. Уставот не може да го променат така лесно. Мора да бидеме истрајни и да одиме до крај. Крај кој ќе гарантира дека ќе живееме во унитарна и суверена држава. Она вистинското кое што треба да го направиме е да бидат организирани нови избори, да се спроведе попис на населението, да видиме колку ни има и да почнеме полека сигурно да одиме напред, порачаа кавадарчани од градскиот плоштад. Денеска сите патишта водат кон Свети Николе. Со дефиле по градските улици на Свети Николе и богата културно-уметничка програма и оваа година Свети Николчани одбележаат Тодорова сабота која представува синоним на градот. Сања Левкова Ангелова со деталите. Првата сабота по прочка се слави Тодорица. Со дефиле по градските улици во Свети Николе и богата културно-уметничка програма и оваа година сите николчани одбележаат Тодорова сабота, која представува синоним на градот. Преку песна и оро, културно-уметничкото друштво Јанко Глигоров повеќе од 40 години е негова овчеполската традиција. И оваа година ја славиме Тодорица посветена на Свети Теодор Тирон. Верувам дека и денешниот ден ќе биде празник за душата, празник за ушите, празник за очите, како и многу години наназад традиционално ќе се игра и ќе се пее во градот на Свети Никола. Традицијата на меѓународниот фестивал Тодорица ќе продолжи да се негува и понатаму. Овој празник е обележје за сите николчани и представува вистинска можност младите да се запознаат одблиску со културата на нивните предци. Ова е на некој начин веќе долга традиција. И што е карактеристично за овој фестивал? Значи, карактеристично е сите што негуваат изворен фолклор да бидат денеска на овој ден во Свети Николе, да продефилираат повеќе фолклорни ансамбли на сцената во нашиот дом на култура. Така да и оваа година имаме покането повеќе културно-уметнички друштва и фолклорни ансамбли. На сцената од Домот на културата Крстен Мисирков продефилира и фолклорниот ансамбл од збратимениот град Чичевац, Република Србија. Ми смо традиционално учесници манифестација. Ние традиционално сме учесници на манифестацијата Тодорица од нејзиното основање. Навистина сме среќни што сме дел од целата оваа организација. Нашиот представник оваа година е културно-уметничкото друштво 9 август од Лучење. Тоа е една местна заедница од нашата општина и според мене тие подготвија една солидна програма. Оваа година на фестивалот учествуваме со ревијална програма. Ми учествуваме ревијално ове години. За прв пат на меѓународниот фестивал учествуваа и играорци од Кюстендил, Бугарија. Многу ни е интересно и многу ни е пријатно за тоа. Многу ни е интересно и пријатно затоа што гледаме автентичен фолклор од регионот и од цела Македонија и имаме можност да представиме автентичен фолклор од Кюстендилскиот регион од другата страна на Осоговската планина. Од другата страна на Осоговската планина. Меѓународниот фестивал на изворен фолклор Тодорица се одржува по 17 пат и е поврзан со верскиот празник Тодорова сабота, стара традиција и голем празник за свети николчани. Економијата е движечка сила, подеднакво важна за развојот на централно и локално ниво. Општините од Вардарскиот плански регион имаат услови за самостојно економско јакнење. Ова е оценка на доктор Билјана Цветановска-Гуговска, државен секретар во Министерството за локална самоуправа.
Не е доволно да се подпираме секогаш на она што државата го нуди. Секогаш треба да се трудиме да изнајдеме начин како да добиеме нови свежи пари од многу извори на финансирање. Секако тука државата води сметка во кој степен општините се задолжуваат, бидејќи лимитот за задолжување на општините е 30% од оперативниот буџет на секоја општина. На тој начин граѓаните се заштитени од креирање на непотребни долгови кои што општините нема да можат на долги рокови да ги вратат, односно сегашните генерации кои уживаат, да речеме, за сметка на едните генерации. Тоа е предвидено на тој начин што владата дава или не дава согласност преку Министерството за финансии за одредено задолжување. И секако овдека мора да се потенцира дека зборуваме за задолжување за реализација на големи и помали инфраструктурни, меки или тврди инфраструктурни проекти кои што овозможуваат поттикнување на развој, значи имаат во себе развојна компонента. Во лозарството користењето на системите за наводнување капка по капка е неголемо. Според пресметките, неговото поставување ќе го чини земјоделецот 3700 евра за 1 хектар. Овој износ пак може да се намали преку субвенциите од 60% кои можат да се добијат за вложените пари, а техничките проекти се бесплатни. Современите системи за наводнување штедат големи количества вода и го зголемуваат приносот и родот. Во лозарството, користењето на системите за наводнување капка по капка е најголемо. Се поголема е потребата од воведување на овие системи со оглед на промената на климата и долгите и сушни лета. За 1 хектар лозје, земјоделецот треба да издвои 3700 евра за системот капка по капка, но овој износ може да се намали за 60% преку субвенции, а техничките проекти се бесплатни. Лозарите од ИПАРД програмата можат да побараат и враќање на дел од средствата во висина од 60%, односно да им бидат вратени скоро 2220 евра, со што ќе ги намалат трошоците. Во тој случај, земјоделецот за 1 хектар би требало да инвестира 1480 евра, а наводнувањето да се користи долг период. Зачестеното фалсификување на македонските извозни документи ги натера надлежните власти да обезбедат поголема заштита на сертификатите. Ке се изготват нови декларации кои ќе треба да се применуваат од втората половина од годинава. Од 1 јуни трговците, производителите и откупувачите ќе добиваат нови извозни сертификати. Поголема заштита на сертификатите обезбедуваат надлежните власти поради зачестеното фалсификување на македонските извозни документи. Планирано е да се изготват нови декларации кои ќе треба да се применуваат од јуни годинава, кога трговците, производителите и откупувачите ќе добиваат нови извозни сертификати. Досегашните искуства потврдуваат дека често странските трговци ги фалсификуваа нивните земјоделски производи како македонски. Минатата година биле откриени 64 злоупотреби на фитосанитарни сертификати, со кои е направен обид за продажба на производи на рускиот пазар кои не потекнуваат од Македонија, а за Белорусија скоро двојно повеќе, односно спречени се 117 обиди за извоз на лажни македонски производи со потекло од други земји. Поголема заштита на домашното растително производство, а потврдување на квалитетот и потеклото на продадените производи при извоз и реекспорт треба да се постигне со новите документи. Дуј ќе биде дел од новата влада предводена од СДСМ, едногласно одлучи Централното председателство на партијата на синокешната седница. Започна процесот на реализација на секундарен и терцијален гасовод во Македонија. Следуваат вестите од земјава. По синокешната седница одржана на Демократската унија за интеграција, Централното председателство на партијата одлучи дека ќе влезе во владата на СДСМ. Ова го истакна потпаролот на ДУИ, Бујер Османи. Тој додаде дека доколку председателот не го додели мандатот и не ја повлече одлуката, ќе се разгледуваат прашањата за гласање влада во собранието, кој ги регулира уставот и правилникот на собранието. Османи истакна дека учеството на ДУИ во новата влада ја рефлектира волјата на албанскиот народ
изразена на последните избори од 11 декември и има за цел исполнување на програмата ветена пред граѓаните. Во врска со предстојните локални избори, Османи истакна дека тие треба да се одржат во законски определениот рок во мај 2017 година и сега треба да се видат сите околности што треба да се почитуваат. Започна процесот за реализација на секундарен и терцијален гасовод во Македонија. Оваа инвестиција ќе чини околу 150 милиони евра, а ќе бидат опфатени 17 општини во Скопскиот регион, 36 општини во Источниот регион и 26 општини во Западниот регион. Надлежните очекуваат да има интерес кај компаниите и да биде избран најдобриот понудувач. За разлика од претходно, во овој оглас има неколку суштински подобрувања како од технички аспект, така и во однос на тоа дека периодот на концесија е продолжен од 20 на 30 години, а и приклучокот кој што треба да го субвенционира владата е намален за 20%. Во однос на примарната гасификација, досега целосно е изграден магистралниот гасовод од Клечовце до Штип, додека во тек на реализација се 3 магистрални гасоводни делници од Штип до Неготино, од Неготино до Битола и од Скопје преку Тетово до Гостивар. Во следниот период се очекува да започне изградбата на уште 13 делници на магистрални гасоводи и 8 краци за поврзување на гасоводот со индустриските зони. Вкупната инвестиција за примарната гасоводна мрежа изнесува околу 350 милиони евра. Доколку се одвива според планираното, се очекува примарниот гасоводен систем да биде готов до 2020 година. Земјотрес со интензитет од 6,3 степени според Рихтеровата скала денеска е регистриран во близина на брегот на Папуа Нова Гвинеја. Геолошкиот институт на Соединетите Американски држави наведе дека засега нема информации за евентуални жртви и причината материјална штета. Не е објавено предупредување за појава на цунами. Епицентарот на земјотресот бил на околу 120 км јужно од островот Бугенви. Следуваат останатите вести од светот. Осама Хајдар, еден од водачите на терористичката група Ал-Каеда на Арапскиот полуостров, е убиен при воздушен напад на САД во Јемен, објавија дел од американските медиуми. При нападот загинале уште неколку борци кои се наоѓале во возилото, што било уништено при напад со беспилотно летало. Хајдар учествувал во борбите против шиитските бунтовници Хути, а исто така и против силите на Саудиска Арабија и Обединетите Арапски Емирати. Пентагон соопшти дека во последните денови САД извршила повеќе напади во Јемен врз позиции на Ал-Каеда на Арапскиот полуостров, со цел да спречат терористички напади. Кина годинава ќе го зголеми буџетот за армијата за околу 7%, што е најмало зголемување од 2010 година. Многу мина во армијата нема да бидат среќни поради ова, изјавија дел од кинеските армиски сили. Со овогодинешното зголемување од 9,7 милиарди долари, вкупниот буџет за одбраната на Кина првпат ја пробива границата од билион јуани или 145 милиарди долари. Влијателниот кинески таблоид под државно влијание Global Times минатата недела апелираше за зголемување на буџетот на кинеската армија за најмалку 10%, со цел да се одговори на неизвестноста што е предизвика американскиот председател Доналд Трамп, кој предлага зголемување на буџетот на американската армија за 10%. Кина и САД имаат спор поврзан за Јужно-Кинеското море и за статусот на Тајван. Неименуван пензиониран кинески генерал за медиумите во Хонг Конг и Тајван изјави дека кинескиот воен буџет треба да биде зголемен за 12%, со цел да се парира на американското зголемување. Армијата на Кина со 2 милиона припадници е најбројна во светот, ако се исклучи НАТО. Викендов ќе имаме сончево и топло време со мала до умерена облачност. Ќе дува умерен повремено засилен југоисточен ветер. Нависоката температура ќе достигне до 20 степен.
Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, од понеделник под влијание на серија влажни воздушни бранови ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд со променлив интензитет. Да го погледнеме графичкиот приказ во приложение. Ви благодарам на вниманието и на самиот крајадно подсетување. Велешанецот Горан Темилков боледува од тумор на мозокот. Потребна му е вашата помош со цел да се обезбедат средства за неговата операција. Секој кој е во можност нека донира и нека покаже својата хуманост со цел на ова момче да му се даде прилика да продолжи да ужива во моментите со своето семејство. Тука е крајот на дневникот. Пријатно!